Во студиото со вас, Деспина Тодоровска. Добар ден и ви благодарам за вниманието. Православните христијани денеска го слават Бадник, ден пред големиот христијански празник – Христовото раѓање Божиќ. Верските храмови од утрово се полни со верници, а литургија утрово одржи и поглаварот на Охридската православна црква, Охридска архиепископија, господин Стефан. Одиме во живо пред соборниот храм, таму е колешката Ивана Соколович Најдова. Ивана, за тебе можеме да ги забележиме последните подготовки за Бадниковата манифестација. Повели со информациите. Така е, Деспина, православните христијани денеска го празнуваат Бадника, денот пред големото Христово раѓање Божик, денот кој што означува заедништво, сплотеност во домот на семејството, кој што ќе покаже единство и ќе навести големата радосна вест за Христовото раѓање. Манифестацијата традиционално започна во соборниот храм со литургија, со која што ја предводеше првиот човек на МПЦ, господин Стефан, со свое обраќање овде пред присутните верници, кои што и покрај врнежливото време во голем број се собраа во соборниот храм. Да видиме како изгледаше дело таа утринска литургија со која што започна и Божико почестување. Домакините утрово ги пречека и коледарите, кои што практично означува старт на честувањето на овој голем христијански празник. Домакините се подготвени да го подготват домот и за вечерашната Бадникова вечер, кога ќе се верти она лепче со паричка, ќе се постави посната трпеза и ќе се вечера во кругот на најблиските. Еве како се подготвуваат граѓаните за овој голем ден. Што ќе има вечер на Бадниковата вечер? Па се знае традиција, е тоа освен лепчето, пита, сарма, гравче, риба. Тие се нормално. Коштани, орави, по традиција урми и такви работи што се. И многу весело. Отсувале коледари, беа, уште е рано. Тоа друго каза, ова нема поубаво, само едно, гледам дека народот го ринува, дека веројатно одозот, веројатно. Живи здрави да се среќаме. Да, фала. Откако ќе се заминеме од црквава, дома одиме да направиме гравче, пита, риба не практикуваме многу, пошто не е баш вкусно. Лепчето со парица да не го заборавам, баничката со прасти, со зелка, тоа е за вечера. Божик е најголемиот празник, како и Великден. И затоа сите православни жители треба да го слават. За многу години. Среќа и успех на сите македонци во целиот свет. Како во држава и во целиот свет. Најмногу за семејството ми причинува задоволство. Тоа е семен празник и од секогаш сме го славеле. Така, спремна ли е трапезата за вечер на Бадник? Да, секако. Што сте ќе има на постната трапеза? Е па вкусно и главно ќе биде питата со паричка.
Почитувани е Скопјани, подготвено за народни вечерашната македонски. вечера, а Честити во векови да ни е моментов Бадник, овде пред што од старо слободниот време храм има ќе едно правило кое вели дека секој настан веќе или сега секоја старите свечаност кумови и започнува здравичари и не може да на помине без Бадника кои здравица. што ќе го предадат Тоа се кажува на многу купот со народни бадникови празници, гранчиња на свечености, новите слави, кумови кои што во крстевки, следната мендели. година ќе Здравица и за Арна и за задача лошо. да го Без слават здравица ништо ова не што бидува. значи И токму христијанска затоа вера, секоја година христијанска ние бадникарите традиција и имаме по ќе еден го здравичар спремаат на кој му е идното доверена таа вчествување прекрасна на улога Бадник. чест Се да биде очекува во бадникарски секој здравичар. момент да пристигне овде и А оваа новиот година кум на Бадника, честа Зоран да биде наш Кондратенко бадникарски и здравичар за музичарот Јаков 2026 година Дренковски, доли кои што господин Јаков ќе Дренковски. превземат, како што Тој е кажав, истакнат и македонски оваа музичар. традиција. Да погледнеме дел од Да, да го атмосферата. поздравиме со аплауз. Тој е истакнат македонски музичар кој својата кариера ја започнал во далечната 1978 година со снимањето на неговата прва композиција Скитник, добро позната и ден денес. Во неговата 47 годишна музичка кариера има одржано низа концерти како низ Македонија, така и во повеќе европски градови, како што се Палма де Мајорка, Опатија, Ташкент, Софија, а од 1993 до 2000 година низ Франција. Од 1991 до 1994 година е водител на ноќната програма на Македонското радио. Има снимено и неколку албуми, а во 2013 година има снимено албум, верували или не, во Дубај под насловот Јано Мори, неговиот познат етно албум. Она, пошто е исто така препознатлив, е традицијата за зимското капење, што ја Да, во започна моментов трае во пресувањето на 1990 година овогодишниот и веќе клуб, како што 35 кажав, години Зоран на секој Кондратенко 5 и јануари здравичарот запливува во Јаков водите на Дренковски. треска. Со ова ќе биде и заокружена денешната манифестација за чествување на Бадник овде пред Јаков соборниот Дренковски е храм, роден а граѓаните центарец веќе има можност да добијат дел од осветената погача која што се случуваше внатре во соборниот храм, каде што господин Стефан ги прими представниците на оваа организација за чествување на Бадник и има можност да ги добијат бадниковите гранчиња. Да погледнеме како изгледаше дел од литургијата која што пред малку ја одржа господин Стефан внатре во соборниот храм. Сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи Исусе Христе Боже наш, благослови го лебот и виното со Духот Твој свет, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Слава и чест на денешниот празник, Господи, Ти ја принесуваме ова бесцрвна жртва, прими ја во Твојот небесен и славен жртвеник, во името на Отецот, Амин, и Синот, Амин, и Светиот Дух, Амин. Святи мученици, че добре страдавше зло ваше и вечаше ся, молите свяко Господу, помиловати ся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостол похвало, мучеников радование, иже проповед Троица единосущная. Велико ми се посвече Христо, да се помага нам. Велико ми се посвече Христо, да се Овите Помилуј не Боже, по Твоја голема милост, и се молиме, чуј не и помилуј. Не сме доживеале добри успеси. Да, ова беше дел од литургијата овде во соборниот храм, каде се одржува централната прослава, манифестација за одбележување на Бадник, предавањето на кјупот со бадникови гранчиња и предавањето на кумството за Бадник, ќе го видиме во следните вести. Живи и здрави за многу години, нека единов.
Ве молам сите да Ива Настри, благодарам за сите овие пренесени информации во вистите. Секако детален извештај пренесуваме во следното информативно издание во 16 часот. А коледарчињата од рано, утро првија носат радосната вест за Христовото раѓање. Атмосферата од Прилеп ова утро ја пренесува Дарко Штарговски. Со македонската традиционална коледарска песна Коледица Варварица, коледарчињата утрово затропаа на вратите на прилепските домаќинки, кои што пак ги пречекаа на традиционалниот начин со костенчиња, ореви, разно овошје, а им даруваа и по некое париче, кој колку што има. Да ни ја продолжува традицијата, постојано вака да биде, бабе, да не го прекинувате нештото, оти тоа е нашето правото македонското. Дечињата кои што од раните утрински часови коледарат на денешниот ден Бадник, велат дека тоа го прават секоја година. Се собираат цели друштва и шетаат од куќа на куќа. Ние заедно со моите другарки и другари на овој ден одиме да коледариме од куќа на куќа и со тоа го навестуваме Христовото раѓање. Во Прилеп идат коледарчиња, пеат песни, тропаат наврата, коледарски песни кои што го означуваат доаѓањето на нашиот Спасител Исус Христос. Од Сдруженијето пак Мајка Традиција за овој ден организираа специјален пречек во нивното собиралиште, познатата етнособа. И многу ми е мило што и децава млади генерације што почнаа оваа традиција да си ја поштуваат, да си ја слава. Бадниковата постна трпеза е уште еден од символите со кои што овој ден се одбележува во Прилеп. Од Сдруженијето Преродба раскажуваат за миксот на народните и црковните обичаи. И мајка ми во едно сито, или тепсија, нешто че клаеше, јаде и лепчек, коричка, сармичка, костенчина, ревчина, тошо далго спушо има спремано за вечерата. И че излези надвор да го покани Господ да дојди на вечера, да биде присутен на вечерата. И тој аде сум си го запамтила и денеска јас си го практикувам. Да ја исполниме нашата цел, нашата мисија, постоењето на Сдруженијето, пренесување на традицијата, на нашите обреди, на нашите песни, на нашето богатство на обичаи, на празници, на убавина на идните наши генерации. Утре е Божик, кога христијаните се поздравуваат со христијанскиот поздрав Христос се роди, а на тоа другите им одговараат на вистина се роди. За сител Дарко Штарговски. Да се сообразуваме со Христовите заповеди, а не со неправдите и беззаконието во светот. Се што доаѓа од Бога носи спасение и вечност, порача поглаварот на МПЦ господин Стефан во Божикното послание. Витлеемскиот богомладенец е смислата на вечноста и на времето. Тој е извор и суштина на животот и на историјата. Па ангелската порака не плашете се, одекнува и денес и ќе одекнува додека веков векува. Затоа, возлюбени празниколюбци, празникот на Христовото рождество, односно верата и сознанието дека Синот Божи стана и Син човечки, стана Богочовек, за да не избави од паднатоста, нека не направи храбри во сведочењето на вистината, штедри во покажувањето на љубовта и бодри во соочувањето со искушенијата. Да му придеме на Богомладенецот, за и самите да се родиме за нов живот во него, а преку нас светот да ги вкуси мирот и радоста, кој што само тој може да ги дарува и кој што, впрочем, постојано им ги дарува на сите, чии што души и срца и денес и секојдневно воскликнуваат: Христос се роди, Христос се роди, Христос се роди. Честито и од Бога благословено новото лето Господово.